Во штипските средни училишта екстерното тестирање на матурантите помина без никакви проблеми. 540 матуранти од завршните четврта и трета година првиот ден беа тестирани во предвидените два термини. Вкупно 196 ученики ќе се тестираат, значи, во два термина. Тестирањето почнува сега, првиот термин во 9:30, вториот термин во 11 часот. Значи, некаде половина час пред почнување на тестирањето, учениците влегуваат и имаат еден сат, значи, за екстерно тестирање. 161 гимназијалец, четврта година, полага екстерно проверување. Нашето мислење и ставот на гимназијата Славчо Стојменски, екстерното проверување треба да постои како проект, меѓутоа да не се казнуваат професорите и децата да не се под стрес за ова тестирање. Директорите на останатите средни училишта во Штип информираат дека и во нивните училишта екстерното тестирање поминало без технички проблеми. Средношколците сметаат дека оценките кои ги имаат добиено од своите наставници ќе им се потврдат. Супер полагавме по предметот историја и прашањата беа многу лесни. И Потврдиш оценката? Па, мислам дека би требало петка. И во останатите општини во источниот регион, во сите средни училишта, матурантите беа екстерно тестирани. Од Одделението за образование информираа дека проверката на знаењето на учениците поминала без проблеми, а минимален бил бројот на отсутни ученици.